9-годишно девојче од струшкото село Лабуништа било принудено на проституција од својата мајка, која има уште четири деца. Случајот го пријавила правничката во основното училиште, која забележала дека девојчето е целото во модринки. Правничката се јавила на СОС телефонот во детската амбасада, каде што пријавила и дека девојчето тежи едвај 15 килограми. Од Центарот за социјални работи знаеле за случајот од пред две недели и бараат начин како да ѝ се помогне. Во Лабуништа се вознемирени по веста дека 9-годишно девојче од основното училиште во нивното село било силувано и злоставувано од нејзината 35-годишна мајка Арфија Исмаили. Случајот го пријавила Сенада Башкими, секретар во основното училиште, која денеска ни потврди дека пред два дена девојчето С.И. на училиште дошло со видни модрици од ќотекот што го добила од мајка си. Лабуништани денеска не сакаа да го коментираат случајот. Тука во ова село тоа нешто го нема. Не би рекол дека мој да биди тоа нешто. Вистини работи нема, значи да кога би било вистина, ќе слушне сите во селото, нормално, нема да се, пример, некоја работа која е негативна, одмah мора да се осуди. Мајката на силуваното и малтретирано девојче, Арфија Исмаили, ги отфрла обвинувањата и ни изјави дека нејзиното девојче само се повредило со сукало. Не сакаше да потврди дали ја продавала 9-годишната ќерка на непознати лица и на нејзини блиски пријатели, како што стои во пријавата до Првата детска амбасада Меѓаши. Не е вистина. Не е вистина теа. Можеш ти секако да зборвиш, ама теа што мене ме боли, не можам да даем за пари, за 50 евра, да речеме, или за 100 евра да продај. Во Лабуништа ни потврдија дека по две недели од пребувањето на силувањето на девојчето, дури вчера дошла екипа од Центарот за социјални работи од Струга. Чудно е што не е донесена никаква мерка за нејзина заштита и девојчето денеска беше на настава. Наместо некој да му помогне, од жителите на Лабуништа дознаваме дека Арфија Исмаили е дојдена во селото пред три години и е мајка на пет малолетни деца кои постојано ги тепала и ги малтретирала. Од Детската амбасада Меѓаши најостро го осудуваат силувањето на 9-годишното девојче. Денеска во Лабуништа биле работници од Центарот за социјални грижи. Зошто одлучивме денес да реагираме е повторното писмо што ни дојде од училиштето каде што учи девојчето, со пријава дека повторно девојчето дошло помодрено и отечено од тепање, за кое што соседка кажала дека тепањето се врши во семејството. Целата ситуација зборува за сомнеж, значи за постоење на подведување на тоа девојче, но извршени и